Над 60-тина дечиња од предшколска возраст не успеа од 1 септември да тргнат во градинка. Најголем број, дури 50, се на листа на чекање во градинката Астибо. Дали дечињата ќе тргнат во градинка или нивните родители ќе бидат приморани да ангажираат баби и дедовци, па некои дури и даделки, ќе се знае по 20 септември. За жал, останаа над 50 дечиња на листа на чекање. Моментално сѐ уште течат уписите на деца, доаѓаат, поднесуваат документи, со тоа што некаде до 20 септември ќе ја имаме целосната слика за тоа колку дечиња ќе згрижиме. Сите оние дечиња кои што во месец септември нема да се јават во градинка, на тие места ќе бидат запишани дечиња од списокот на чекање. Најголема гужва и пополнети места уште во летниот период, вообичаено и годинава, има во градинките во населбите Сењак и Баби. Најпроблематично е градинката во населбата Баби, тоа е клонот Бамби, и градинката во населбата Сењак, поточно клонот Сончоглед. Со отварањето на новата градинка во населбата Сењак, значително ќе се растерети притисокот со кој во моментот се соочуваат клоновите во овие две населби. Новата градинка ќе биде со капацитет од 200 деца и ќе биде градена по сите стандарди и прописи. Нејзината изградба ќе чини над 50 милиони денари.